последно време се споменуваат можни намалувања на пензиите. Кој е вашето мислење околу тоа? Па ево, јас сум пензионер. Добро. Намалени се. Треба да ги каче пензиите. Што ќе преме ние со 8000 динари пензија. Или поголеми да се. Дали ми порано сега овие ред, новие што дојдоа 1%, а другите дава 5%. Треба 5% и 5% е малу. Треба поголема пензија да имаме. Ние сме стари луѓе. Треба одиздржаваш деца, внучина, она. Мора да има нешто. Поголема пензија. Значи треба во обратна насока да од нагоре, не надолу. Нагоре да оде, не надолу. Нагоре обавезно да оде нагоре. Актуелно е во последно време локалните избори објавени се за Скопје кандидатите. Кое е вашето мислење Трајановски Шилегов од исходот? Јас мислам Трајановски. Сигурно Трајановски. Зашто добро многу допринесе за Скопје направено. Последните два мандати задоволни сте на ова. Да, да, задоволни. Исто така се споменуваат и разни најави околу мигранти доселување и слично. То не сум задоволен, но то не. Ако дојде тука ќе направи тршум во државата. Ршум ќе не направи све. Нема потреба такви. Нека оде во Европа, не кај нас. Европа ништо не ни поможе нас за тие емигранти. И затоа не сум за не ги сакам воопшто. Само бели ќе прават. Како за нив станој, за нив ова работа, мабота ние нашите деца немаат работа, нашите деца немаат станој, ќе даваме на други. Тоа не сум задоволен за тоа.